ги следите регионалните вести. Република Македонија денес одбележува 25 години од успешно спроведениот референдум на кој македонските граѓани се изјаснија за самостојна и суверена држава. И Тетово се вклучи во прославувањето на празникот со положување букети цвечиња пред споменикот на револуцијата. Македонија денеска одбележува 25 години од спроведувањето на референдумот на кој македонските граѓани се изјаснија за самостојна и суверена држава. Убедливо мнозинство над 95% од граѓаните што излегоа на референдумот на 8 септември 1991 година позитивно одговорија на референдумското прашање дали сте за самостојна Македонија со право да стапи во еден сојуз на суверени држави на Југославија. По тој повод, пред споменикот на револуцијата во Тетово, пригодно одбележување на 25 годишнината од македонската независност и сувереност организираше Сојузот на борци на Народно-ослободителната и антифашистичка војна Тетово. Со самостојањето, Република Македонија отвори процес за градење на нејзините односи со другите држави кои произлегува СФРЈ, а исто така со соседните и други држави на Европа и во светот. Со прогласувањето на самостојноста и независноста, Република Македонија испиша нова страница во својата историја. Со тоа се отворија перспективи за демократски односи и за севкупен развој на Република Македонија. Уследи апликации за членство во Европска унија и НАТО и прокај црствата определба за членство во евроатлантските асоциации, нашиот јужен сосед прави несфатливи пречки Република Македонија да стане членка во елитните општества. Почитувани присутни, меѓутоа вината не можеме да ја бараме само кај другите. Република Македонија веќе подолго време се наоѓа во длабока политичка криза, што доведе до застој во спроведувањето на реформите. Последните договори на големите политички партии даваат надеж дека истите ќе ги надминат личните партиски интереси и дека енергијата ќе насочат код државните интереси. Нам не ни преостанува ништо друго, туку да се надеваме дека на 11 декември ќе се спроведат фер и демократски избори и дека потоа засилено ќе се работи за спроведување на реформите, функционирањето на правната држава и за севкупен економски и општествен развој на Република Македонија. По повод празникот пред споменикот на револуцијата во Тетово, повеќе делегации положија свежо цвеќе. Пред спомен обележијето се поклонија и почитот дадоа делегации од Општина Тетово, Здружението на борци Тетово, Гарнизонот од Тетово, од Здружението на резервни офицери, од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН, од Општинската организација на СДСМ, од Општинскиот комитет на ВМРО-НП, од Здружението на трудови инвалиди, Здружението на Срби и Македонци Кут Бранко Чајка, Здружението на бранители Бедем и Здружението на македонски херои. Формално волјата на народот за самостојна држава беше потврдена со декларација за прифаќање на референдумските резултати на 18 септември 1991 година во собранието на Република Македонија. Државата се осамостои монетарно со воведување на денарот на 26 април 1992 година, а потоа доби и своја армија која роденденот го слави на 18 август. Во изминатите повеќе од 20 години самостојно живеење македонската држава мина низ низа проблеми и тешкоти. Трицифрената инфлација на почетокот на 90-тите години, грчкото ембарго, косовската бегалска криза и конфликтот во 2001 година беа вистински предизвици и закани за младата македонска држава, што го забавија незиниот пат кон остварувањето на стратегиските цели за цврстување на демократијата и интеграција во евроатлантските структури. Последниве години ги одбележа процесот на прилагодување на законодавството кон легислативата на Европската унија, децентрализацијата на власта, реформите во одбраната, потребни за членство во НАТО. Со свечен собир и положување на цвеќе на споменикот на паднатите борци во Гостивар беше одбележан денешниот празник 8 септември. Гостивар го чествуваше 8 септември, денот на независноста на Република Македонија. Пред споменикот на паднатите борци во градскиот парк се одржа свечен собир, на кој присуствуваа граѓани, ученици, представници од политички партии, здруженија и организации. Одбележувањето традиционално го организираше Обштинскиот одбор на Сојузот на борци од Гостивар. За историското значење на 8 септември, настаните и состојбите кои му предходеа, реферат прочита професорката Катица Аврамовска.
Само мал број генерации имаат привилегија да бидат свидетели и активни учесници во настани кои според сите критериуми имаат голем број елементи на историчност, а потоа и самите стануваат историја. За денешните генерации, граѓани на Република Македонија, таков датум без друго е 8 септември 1991 година. Третиот Илинден, како што меѓународот се нарекува 8 септември 1991 година, дојде како логично решение на вековните стремежи на македонците, а напоредно побурните европски настани од 1989 година и оние што како процес ја зафатија и тогашна Југославија, која како политичка заедница почна да се распаѓа на референдумското изјаснување, му предходеше и изменетиот плуралистички политички економски амбиент, што како демократски ветер ја зафати Македонија. Чествувањето на 25 години самостојна држава продолжи со положување на букети цвеќе на споменикот на паднатите борци. Цвеќе положија и се поклонија представници на боречката организација и од гостиварските ограноци на политичките партии. Со едноминутно молчење им беше оддадена почит на оние кои го положиле својот живот за слободна и независна држава. 8 септември како државен празник е неработен ден за сите граѓани на Република Македонија. Низ Гостивар од вчера се истакнати знамења. Реката Пена во долниот дел од Тетово постојано се следи. Откако вчера во делови од градот водата од оваа река започна да се излева. Обилните врнежи од дожд изминатите неколку дена предизвикаа и слечишта над патниот правец Шипковица-Брорец. Големите врнежи од дожд повторно предизвикаа слечиште над патниот правец Шипковица-Бродец, кој вчера ја затрупова делница. Според кризниот штаб, камењати земјата се исчистени, патот денеска е проводен, но ерозијата на земјата се уште активна, а дел од наносите завршуваат нови патен правец, кој постојано се чисти со градежна механизација. Освен вчера што сат до сат и пол, значи патот Шипковица-Бродец имаше проблеми, застој имаше, меѓутоа интервениравме и патот се отвори. Од тогаш пак патот е прооден. Преку ноќ сме имале багер тука, нон-стоп, кој интервенираше, значи, за да се чисти патот. Не сме имале од вчера застој. И денеска немаме. Нивото на водата опаѓа, како што гледате. Меѓутоа, ние треба да бидеме спремни. Таму горе имаме значи еден багер што нон-стоп седи тука и од време на време чисти, значи секој 30-тина минути, сат време кога има потреба, значи чисти. Ја следиме ситуацијата, моментално немаме никакви проблеми. Дождот во Тетовско го зголеми водостојот на река Пена, во долниот дел од градот. Нивото на водата не е само неколку сантиметри од минор коритото, а на некои места таа веќе започнува да се излева. Надлежните велат дека ситуацијата се следи постојано. Значи, како што рече господинот Исен, ми е синојка и сме дежурале. Значи, од страна на кризниот штаб при Општина Тетово, значи, донесена одлука и да се дежура во критичното место Шипковица, викано местото Голема река. Значи, синојка е тамо дежурано и нон-стоп се работи тамо, патот да не се блокира. Видите, да не се осечат планинските села Бродец, Вешали и Бозовце. Значи, од наша страна во градот, Тетово, значи се следи состојбата, рековме се следи состојбата, а во противпожарната единица Тетово, значи се работи и сме мобилизирани за секој случај, и имаме наполнети вреќи со песок да не даде Господ да се употребат. Според метеоролозите, врнежите ќе продолжат и во наредните два дена, прогноза која најавува опасност од нови слечишти поплави во Тетовско. Поради обилните врнежи од дошна 6 август годинава, големо слечиште исто така го блокираше патниот правец Шипковица-Бродец, а неколку реки предизвика и помали поплави во Тетовско. Пресконференција за медиумите денес одржаа од Партијата за демократски просперитет.
Првостепеното решение на основниот суд Тетово беше обжалено до апелациониот суд Гостивар и после 3 месеци, на 19.8.2016 поточно, предметот се зема на разгледување, иако според Законот за судство, овие предмети се квалификуваат како приоритетни. На таа седница апелациониот суд Гостивар решава да предметот се враќа на повторно разгледување, значи го укинува, не го поништува првостепеното решение, што значи дека во Централниот регистар на Република Македонија нема да има никаква промена се до правосилно судско решение. Но тоа што не загрижува повеќе е фактот што апелациониот суд во Гостивар го враќа предметот на повторно разгледување поради некои технички причини, би кажал, како што е дилемата дали лицето кој ги доставил списите во основниот суд Тетово било овластено, игнорирајќи го фактот, што е видно од доставените документи, дека истите лица се председатели, подпредседатели или генерален секретар на партијата, уште од времето на председателствувањето на поранешниот председател. Од друга страна, се дозволува да лице кое е вработено во Министерството за надворешни работи на Република Македонија, со звање амбасадор, да се представува како овластено лице што ја, кој ја представува партијата, истовремено и како председател на Централното собрание на ПДП, што морам да нагласам дека не е точно, а е спротивно на Законот за надворешни работи. И ова се толерира веќе подолго време. Затоа јавно го прашувам министерот за надворешни работи, зошто се толерира да нивен вработен постапува спротивно законите и уставот на Република Македонија и не се превземаат никакви мерки. Дали може би некои лица се над законот? Се надеваме дека не е така. Но доколку не бидат превземени соодветни мерки во најкосможено, ќе го задржуваме правото да се сомневаме во политичко влијание над судовите, конкретно во нашиот случај над апелациониот суд во Гостивар. Последниве недели се објавува во некои медиуми најава за одржување некаков конгрес на ПДП од страна на една неформална група, каде што е дел и горе споменатиот амбасадор, но и едно лице кој што пред неколку години подпиша за бришењето на ПДП од регистарот за политички партии и сега за чудо пак сака да застане на чело на истата. Затоа ја информираме јавноста дека било каква активност на име на партијата, без предходна одлука на органите на партијата, ќе биде квалификувана како семејна веселба или некаков карневал и ќе бидат превземени соодветни законски мерки. Управата за јавни приходи објави листа на граѓани на кои им се заканува присилна наплата поради неплатени сметки за радиодифузна такса. Од 500.000 лица колку што број регистарот, над 85.000 се најдоа на листата, што значи дека секој шести во земјава е должник. Од УЈА па ги повикуваат обврзниците наведени на листата до 13. септември да ги подигнат решенијата за присилна наплата во нивните простории. По објавата во Службен весник на Република Македонија ќе се смета дека е извршена уредна достава на решенијата за присилна наплата на радиодифузна такса од листата објавена на веб страницата на УЈАПА, а сите евентуално негативни последици кои би можеле да настанат од неподигањето на решението и спроведувањето на постапката за присилна наплата, ќе ги сноси обврзникот за радиодифузна такса, велат од УЈАПА. На вкупно 85.790 должници од целата земја може да им биде блокирана банкарската сметка. Во предходните бранови на присилна наплата граѓаните се жалеа дека двојно им се наплаќа за радиодифузна такса. Проблемот се лоцираше во непрочистениот регистар на обврзници. Народниот правобранител во ноември минатата година реагираше дека во поедини случаи МРТ незаконски ја наплаќала таксата и дека не им ги враќа парите на граѓаните кога ќе се утврди неоснованост во наплатата. Според обдусманот, радиодифузна такса им се наплаќа на иселеници, приматели на социјална помош, хендикепирани лица и бездомници. Меметија повика МРТ да ги враќа незаконски одземените пари и посочи дека граѓаните не се должни да го кредитираат јавниот сервис.
Од Македонската радиотелевизија велат дека регистарот редовно се прочистува и дека се бришат лицата онамука да се исполнети условите, имено дека постапуваат побарањата на Народниот правобранител, но и побарање од граѓаните. Наспроти, обврзниците за радиодифузна такса МРТ и понатамо се јавува на листата на должници на УЈПА за доспеани и неплатени обврски. Според последната листа МРТ должи над 1 милион евра за данок. Бегорскиот манастир во недела ја чествува манастирската слава во спомен на отсекувањето на чесната глава на светиот пророк, претеча и крстител Јован. По тој повод во сабота ќе се одржи вечерна богослужба на која ќе се замонашат четворица искушеници. Во недела на празникот кој се чествува во спомен на усекновението на чесната глава на светиот пророк, претеча и крстител Јован, Бигорскиот манастир ја одбележува својата манастирска слава. По тој повод во сабота на 10 септември во 18:30 часот ќе започне празнична вечерна богослужба на која четворица членови од свештеното братство ќе се прибројат кон ангелскиот монашки ред. Ова е прв пат во поновата историја на македонското монаштво да бидат одеднаш замонашени четворица монаси. Следниот ден, недела 11 септември во 9 часот ќе започне светата архиерејска литургија со која ќе чиноначалствува неговото високо преосвештенство митрополитот Деварско-Кичевски господин Тимотеј во сослужение со митрополитот Брегалнички господин Агатангел. Славното Бигорско светилиште, кое ни свековите било гордост на нашите предци и столб на нивната православна вера и самобитност, и денес со истата ревност продолжува да сведочи за евангелиската вистина и да ја јакне верата на народот. Од Бигорскиот манастир ги повикуваат сите благочестиви православни христијани да се присоединат кон големото торжество на чесниот и славен претеча во денот на неговиот празник, кога најголемиот меѓу родените од жена ја излева својата од Бога добиена благодат врз сите оние што го чествува неговиот спомен. И кога секој човек неизмерно се радува штом ќе биде поседен од своите драги пријатели на денот на својот празник, тогаш колку ли пак повеќе светиите Божји ги милуваат оние кои ги чествуваат, стои во поканата што ја упатува Бигорскиот манастир. Информација од спортот. Одбојкарите на Црвена Звезда од Србија ги совлада одбојкарите на Малије Милипјанго од Турција со резултат од 3:1 на вчерашниот надпревар од меѓународниот одбојкарски турнир Бранко Хаджилјовски Чајка. Денес во салата во Медицинското училиште во Тетово се игра последниот меч меѓу Македонија и Србија. Со резултат од 3:1 од бојкарите на Црвена Звезда од Србија ги совладаа од бојкарите на Малије Милипјанго од Турција на вчерашниот надпревар од меѓународниот одбојкарски турнир Бранко Хаджилјовски Чајка. Белградските одбојкари има убедлив прв и втор сет, а одбојкарите од Анкара доминираа во третиот сет. На крајот победата ја понесе екипата на Црвена Звезда од Србија, која денес ќе ги одмерува спортските сили со репрезентацијата на Македонија. Имено денес во Медицинското училиште во Тетово на програмата е последниот надпревар меѓу Македонија и Србија, пошто ќе бидат доделени наградите. Со денешниот надпревар и официјално ќе заврши годинешниот 40-ти меморијален меѓународен одбојкарски турнир Бранко Хаджилјовски Чајка. Надпреварот започнува во 18 часот. Инаку ова е најстариот одбојкарски турнир во Македонија, кој се одржува од 1975 година. Организатори на меморијалниот турнир во одбојка Бранко Хаджилјовски Чајка се семејството Хаджилјовски и одбојкарската федерација на Македонија, поддржани од Агенцијата за млади и спорт. Во Солун и Пелопонес во Грција е прогласена вонредна состојба поради поплавите. Два дена имаше обилни дождови во земјата, при што во поплавите се удавија 4 лица, а едно се смита за исчезнато. Сите 4 жртви биле од јужен Пелопонес и сите биле постари граѓани. Се работи за 80 годишна жена која живеела сама во стан во Каламата, 62 годишна жена со проблеми со движењето во селото Пидима, 90 годишен маж во селото Турија и уште еден постар човек чија возраст не се открива, а чие тело беше пронајдено на околу 150 метри од неговиот дом во руралниот дел од Лаконија. Властите се плашат дека бројот на жртви може да се зголеми, особено во селата чии жители се претежно стари лица. Спасувачките тимови успеаа да извлечат 24 лица во Солун, 29 се спасени во Лаконија и 21 во Месинија. Поплавите предизвикаа голема штета на стотици домови, бизниси, фарми, патишта, мостови и добиток.
спасувачки хеликоптер се урнал во централна Словачка во средата на вечер и притоа загинале тројца припадници на спасувачки тим и пациент. Остатоците од хеликоптерот и четирите тела се пронајдени во четвртокот утрото во областа Стрелник, планински крај во близина на Банске Бистрице, околу 240 км источно од словачката престолнина Братислава. За сега не е позната причината за падот на хеликоптерот од типот Бел 429 кој летал кон болницата во регионалниот административен центар Банске Бистрице. Неколку часа пред да биде потврден падот на леталото, хеликоптерот надлетувал локална шума Словенски рај, кој е национален парк каде ја извршувал мисијата. По откривањето на автомобилот Пежо 607 без регистарски таблици, натоварен со плински боци во близината на Богородичната црква и префектурата на полицијата во Париз, истражните органи притворија повеќе лица. Истрагата ја води антитерористичкиот оддел на бригадата за криминални дела на париската полиција и дирекцијата за внатрешна безбедност, откако во автомобилот бе откриени 7 плински боци, од кои 6 беа полни, како и 3 шишиња со нафта. Иако немало механизам за палење, експерт те велат дека бил доволен еден молотов коктел за автомобилот да експлодира. Американскиот гигант Apple вчера вечерта во Сан Франциско го представи долго очекуваниот нов паметен телефон iPhone 7. Новиот телефон е отпорен на вода, а меѓу другото го краси нов дизајн, нова камера, бежични слушалки и подобар процесор. Извршниот директор на Apple, Тим Кук, ја представи иновацијата во Apple Music, кој број повеќе од 17 милиони корисници. Представен беше и новиот дизајн и уникатната содржина. Апликациите од Apple досега се преземени дури 140 милиарди пати. Денес имавме претежно облачно време со повремени врнежи од дошт. Утринската температура се движеше од 9 до 14 степени, а дневната од 16 до 21 степен. Утре не очекува променливо облачно време, наместа нестабилно со повремен пороен дошт и грмежи. Утринската температура ќе се движи од 11 до 16, а дневната од 16 до 23 степени. Дојдовме и до крајот на овие регионални вести. Ви благодариме што и овој пат бевте со нас. Останете и понатаму со нашите програмски содржини. Пријатно!